Општина Струмица набави ново специјализирано комунално возило за собирање смет кое ќе има капацитет од 16 кубни метри отпад и моќност на моторот од минимум 180 киловати. Станува збор за возило од марката Ford Trucks, кое деновиве треба да пристигне во Струмица. Возилото, како што стои во техничката спецификација, ќе има инсталиран систем за подигање и празнење на кантите за отпадоци со зафатнина од 1,1 кубен метар и 120 и 240 литарски пластични канти. Возилото е набавено од фирмата Мој дилер од Скопје, кој достави најниска цена по распишаната јавна набавка на општината, а се пријавија други две фирми од Бугарија и земјава. Вредноста на новото возило е 105.500 евра или околу 6.488.820 денари со вклучен ДДВ. Средствата за набавка на ова специјализирано комунално возило се обезбедени од Бирото за рамномерен развој, а според информациите истото се очекува деновиве да пристигне во Струмица. Општина Струмица во декември минатата година објави дека комуналец набави пет половни возила за собирање на комунален отпад, со кои се очекува значително да се подобри комуналните услуги кон граѓаните, но и да се обезбеди поефикасно собирање на комуналниот отпад. Половните возила од марката Мерцедес, МАН, Ивеко и Исузу, кои беа со различни зафатнини, беа набавени од струшката фирма Алјуша Ариф Автодекор по распишаната јавна набавка од Струмичкото комунално претпријатие, а истите возила беа набавени за 115.000 евра или 7.074.000 денари.